Dobrovečer, Vjevči, dobrovečer. Pošto smo zajedno u emisiji Arena. I povtorno ću razgovarame za futbol, završio kvalifikacije za svjetsko to prvenstvo, kako što i možeše da se očekuva, neli, posle onaj katastrofalan početok, ne se proslavih meni novije kvalifikacije, go zazemav me pretposlednato mjesto petog grupata. Za žal i mladata reprezentacija, evo koja što се понадевавме дека ќе ги продолжи постапките на предходна генерација. Ова, ајде да не преодициламе дито, според она како сега ми изгледат работите, веќе нуште на почеток ги заврши квалификациите со поразите од Србија дома и од Гибралтар на гостувањето. Домашното првенство тече како што тече. Едина светла точка може би во овој момент ми е Вардар, кој што е во Лигата на Европа, а за се ова и за она што може да очекуваме како иднина на македонскиот футбол, за младинскиот футбол, за односите во футболот и така. Натаму ќе поразговараме со мојот вечерашен гост, мојот драг пријател, поранашен футболер, сега тренер, интернационален тренер, кој што после 7 години се врати во Македонија и еве сега веќе е некое време тука, неполна година, Лјупче Димовски. Лјупче, добро дојде во емисијата. Добро вечер, фала Арена. Фала на поканата. Многу благодарам. Да поразговараме ако ова се што, што споменав, мислам нека како долгогодишен фудбалер, како тренер и како интернационален, интернационален, како би кажале сега тоа. Човек кој што долги години беше надвор од држава, сосема си компетентен да поразговараме новие теми, за разлика од многу други кои што, ето така, имаме многу големи тренери, па на крај крај што не изнегува ништо. Што ќе кажеш ти на се ова што го кажав? како вовед во најавава? Како вовед можам да кажам дека во македонскиот футбол моментално не цветаат рози. Тоа е точно, тоа е факт. Последниве 10 години, од која сум излезе надвор од Македонија, луѓето и повеќето во Македонија фудбалот го гледаат како некоја обична работа. Али уствари фудбалот е многу специфична работа која треба многу улагање, многу средства, многу да даваш се од себе за да можеш да напредува фудбалот и да имаме гледачи на стадион, да имаме прогрес, да имаме репрезентација, за да биде една популаризација на фудбалот во Македонија. Јас сум кажал и секогаш ќе кажувам дека во Македонија имало големи таленти, имало многу фудбалери кои од овие простори излегле надвор. Али таква е оваа ситуација која мислам дека треба малку повеќе време за да помине. Секогаш да те прашам, дали многумина со кој што сум разговарал сметаат дека фудбал во Македонија, а и по Фейсбук и по овие други социјални мрежи, гледам, фудбалот во Македонија е тргнат во нагорна линија, оди, се движи нешто и така натаму. Имаш ли ти таков впечаток? Нема впечаток, нема впечаток. Мислам, реално, вистината треба да ја кажеме. Значи, вистината е... Сами себе се лажеме. Видите, реално, реално, на интернационална надвор која треба да отидеме да видиме да се покажеме дека сме добра нација фудбалска, ние реално треба да мине трето до четврто место во групата за мене. Значи вака како што се работи од пионери до првата екипа во Македонија не е доволно за да бидеме како што треба да бидеме на тоа место. Затоа сме сега на пето, шесто место. Ако јас, како што јас го сваќам фудбол, и овие квалификации, да кажем, било да се за европско или светско, ако сакаш да се пласираш на завршен турнир, нели на било да е на европско или светско, 90% на фаворитите дома мора да ги добиеш. Точно. И да гледаш тоа повеќе да собереш бодови од надвор. Тоа е филозофијата. Нема друго. Ние губиме дома. Па
ќе чекнеме нешто од надвор неочекувано можда. Инцидентно. Инцидентно и чекаме други да не завршат работата. Ние треба сами да се... Други во меѓусебен дел да. И ние и вечето така се водиме. И сега предпоследни, пето место, само летишне после нас. И сега играме добро. Играме ли добро? Направивме некои 4 резултата со Италија. Вред, се е тоа добро, не? Ама крајниот резултат е... Пето место. Пето место. Жал, но ама и вистинито. Тоа е одлика со многу години уназад, како се работело во македонскиот футбол. Пак ја кажам, најглавната работа во футболот е младите категории да работат, за да дојдат за прва екипа да играат како треба. Со тоа што? Во младите категории, во Македонија, значи од пионери, кадети и младенци, ставаат несоодветни тренери. Тоа е жално, али вистинито. Кој треба да работи со тоа? Тие треба да бидат наједуцирани тренери, најискусни тренери, за да направат играчи. Да проценат кој може. Кој може, значи со големо искуство. А они ставаат тренери кои не се соодветни на таа работа што треба да ја покажат. Па нели имаме сега едукативен центар таму како се имаме, точно се слагаме. Се тоа добро. Се тоа добро едукација, се тоа се окей. Ама една работа држи. Тие во клубовите што работат, тие не размислуваат за еднината на фудбалот, за еднината за фудбалот за нивниот клуб, за нивните за што размислуваат? Плата да земат. Најверојатно дека е тоа така, ама жално е вистинито, али значи фудбалот за младите у млади категории чим не се улага нема ништо. Еве на пример во Грција во Солун. Арсенал 500.000 евра годишно дава нивна школа за едукација за фудбал, да видат кој се што, да работат, за утре да донесе некое дете. Значи, во светот така работат луѓето. Овде како е нас, што се работи? Сакаш да кажеш дека Арсенал има подружници во Солун? Да. Каде во АЕК? Не, во помали клубови. Во помали клубови има. Во помали клубови имаат академија направено, имаат академија и работат соодветни тренери кои ги платјаат и кои им веруваат. И доаѓа тренери од Арсенал кои ги проверуваат како работат и сите други работи. Што се попратни за фудбалот што треба. Не можеме такво нешто да правиме кај нас. Можеме, али ама треба некој да отиде да поразговара. Да. Не е ништо, не е тоа нешто, некоја работа која некоја тешка работа, ништо не треба да измислиме. Ова све е измислено, се е направено. Би се сложил некој од големите клубови да направи таква академија? Па може да направат. Може да направат, али дали може? Дали сакаат? Добро, ма треба да им се представи. Ете, имаме ние играчи, значи, кои што играат во странство. Како никогаш до сега, па репрезентација не играле во клубовите. Да. Имаме Барди кој што е одличен во Леванте. Да, точно. Имаме Алиоски кој што е во Лиц. Да. Нели така? Имаме Спировски во Ференцварош. Ама треба се направи. Ристовски во треба спорта. Да се направи муаве, да се има желба. Да се има желба да се прави ова работа. А кој треба да го направи? Па се знае тоа, клубовите треба да го направат. Да има, да дојдат, да разговараат, за да едноставно да имаш луѓе, да дојдеш до нив. Како се прави, како... Значи, едноставно, ние сме се зачарувале овдека, во нашава средина, и нас друго ништо не интересува, жално. Ние сме најдобри. Ние сме најдобри и ние све најдобро знаеме. И ние сме нај-нај. Али... Така футбол не се прави. Не се прави. Футболот е нешто големо, величествено. Во светот гледаме сите баш достапно све по интернет и по овие телевизии што ги имаме. Гледаме футбол, како се игра во Бундеслига, како се игра во Премиер Лига, како се игра во Француска лига. Добро, Лјуче, да те прашам, зошто таа смена на генерации, во моментов имаме една смена на генерации во Македонија, во репрезентативна да. Смисла. Дојде една нова генерација која што е одлична генерација, која што може да биде нели, добра и конкурентна. Меѓутоа, после оваа генерација ќе ни треба на десетина година да дојде една нова генерација. Во светот тоа трае многу. Па ќе се вратиме, значи млади по категории. Кои работат во млади категории во Македонија? Ете, тука е приказката, нема друга. Значи нема друга. Па ќе кажам, ние имаме голем талент. Некои бевме во Југославија. Македонија имаше еден до два прволигаша
и 4 до 5 второлигаш. Значи тоа е квалитет на Македонија од 2 милиона жители. Значи тоа е еден квалитет со една Босна, со една Србија, кои бевме конкурентни на таа лига, кои нешто значевме. Тука беше една Беласица, беше еден Тетекс, еден Пелистер, една Брегалница. Тоа се тимови кои беа конкурентни за еден тиквеш. Да, па македонската лига беше во која кој... Да, македонската лига. Сега прва лига. Па македонската црпеа, од македонската лига црпеа најголемите играчи од македонската лига дојдоа во Варвард играт. Еден Сандре Манески, еден врвен фудбалер кој играше долго години во Грција, да. Кој еден голем центарфор, тој од Рудар повишти најголем резултат, направи најповеќе најголем прв голгетер беше. Па сите, па Урошевиќ. Па Урошевиќ, па да не ги спомнувам. Па и Рингов. И Рингов и ове како се кажа Лигоровски и сите. Али, ама се работело. Се работело за тоа имало да дојдат во Вардар. За Вардар било мерило. Па добро, што е проблем? Тогаш имало полоши услови. Ама една друга сакрадика. Значи, тогаш имало полоши услови, предпоставано за работа. По-неравни терени, да. Полоши се облековални и така натаму. Сега УЕФА колко толку бара некој стандард. Сега, дали го исполнуваме, не, ама мора да се доближиме нели, до него. И во такви по-недобри услови се создаваа по-добри играчи. Сега се условите, да кажем, ете, по-добри, 50-60 нови игралишта, убави, солидни, значи, не е проблем. Меѓутоа, сега дојдеме до тренерите. Ако ги имаме талентите, ако имаме условите, ги немаме тренерите. Порано, по моја логика... Е, ти играш многи години. Да. По моја логика, ние немаше порано ко сега асфалт. Имаше трева, имаше... Игравме цел ден надвор, игравме фудбал. Тренерите. Ние доавме готови играчи. Готови играчи, ја тоа можам да го кажам. И полесно им беше. Значи, цел ден игравме фудбал. Цел ден. И едноставно ние се такмичевме меѓу себе. Имаше школи. Че си застане на полјанче да, и... Да, имаше школи. Имаше школи. Поготово наставниците по физкултура не селектира, па ги викаа тренерите, овој може да го биде, па не носеа. Па. Имаше голем интерес за фудбал, за се. И за тоа имаше големи играчи, се родија во Македонија. И играа многу години фудбал. Зошто сега не? Нема затоа што едноставно ја разводнија работата, ја разводнија во овие школиве што се направија. За мене рак рана. Тоа е за мене рак рана во Македонија. Кажете ми, јас пак ја кажам, ја немам ништо против луѓето. Езистентираат, взимаат пари, илјадарка од дете. Кажете ми, на метар се прави фудбалер? На едно метро? По кои услови работат они? По кои сали? Кои? Како може фудбалер да се направи? И после тоа, што ќе биде после тоа, нема ништо. И завршуваат приказката. И што работи татко му, што работи ово, што работи оно, и така ги, дали може да ми плати, дали не може. И кај има фудбал? Тоа негде го нема нигде во светот. Ние, јас, мојата генерација, значи јас кога игравме ние во Вардан, беше најјака школа во Југославија. Тоа не е случајно. Значи ние бевме прваци, купу освоевме, репрезентативци на Југославија бевме во тој стручен кадар што не работеа со нас. Значи работеа луѓето, работеа цена работата. Цел ден бевме на стадион, не селектира, не прашува кој е овој, каде, кај работи татко или не, дали го бива или не го бива, дали е талентирано или не е талентирано. Се додека вака не ги поставиме работите, нема фудбал. Тоа е моја добро, оценка. Добро, што да правиме со приватните школи се отвори? Тоа е рак рано, не знам. Јас едноставно не сакам да некого да го еволвирам во оваа работа или да кажувам, значи, ова или да се земе по школиве, да отидат во клубоиве за да направат нешто. Ама за жал клубоите чекаат кој да биде градоначалник, кој да биде ова да бидеме пари, нема пари. Нема да зестираат ни за првата екипа, а котизација не може да платат, еве ги тераат од втора лига ги тераат. Тоа го нема нигде. Дури јас спомнам котизацијата има по други држави. Нема шанси таква работа. Еве на пример во Грција тоа нема шанси, овде само сакај нас. Ти помага фудбалската федерација, ти помага, човече, ти помага. Не може да спомнуваш некакви суми кога разговараме. Да, вака се.
Јас кога бев пред 3-4 години, значи во трета лига, значи ЕПО, спортска прогноза и фудбалската федерација на ниво на држава им дава во тоа време, јас кога бев, 500.000 евра на трета лига, втора лига 700.000, прва лига 1.000.000 евра. На сите ли тие што ги спомнат? Не. На сите екипи. На сите екипи. На сите екипи го даваат, затоа и затоа има фудбал, има стадиони, сите стадиони се под државата. Сите стадиони се под државата. Значи ги се грижи за стадионите. А не на приватнаци новано каквото. Кај го има тоа? Во свет го нема, како што го правиме ние овдека. Затоа имаат услови, затоа играат фудбал. Затоа све сменија луѓето. Јас не случајно биле европски прваци. Тоа нема ништо случајно. Значи со работа, они го сменија системот, терминологијата на работа, све од Бундеслига работат. Значи све од пионери до горе, они сменија, мора вака да се работи. И така се работи таму. На пример во втора лига, последниот пат кога бев во втора лига и во трета лига. Значи тројца играчи имаат да играат само до 24 години. Другите сите треба да играат под 24 да играат. Трета лига. И трета и втора лига. За да направат прволигашки играчи. Значи мислат луѓето и работа со ответни тренери кои се платени. А Башка им се младинските екипи? Башка е тоа плюс табо. Плюс тие се кои академии направени. Имаат услови за работа. Правевме муабети за условите за работа за Касторија ли беше? Да. Какви услови има Касторија? Вака се. Јас бев 3,5 години тренер во Касторија. Значи, Касторија има свој стадион од 15.000 гледачи. Со тартан, со... А колкава е Касторија? 5.000 жители. Околу 5.000 во центарот на градот, 5.000 жители. Така? А околу 15.000. Значи, има свој стадион од 15.000 гледачи. Со рефлектори, со све. И има помошно игралиште. Тартан. Овај со пластична трева, вештачка и тука да се тренира во центарот. А има свој камп 7 километри од градот. Значи има две со рефлектори, таму е базата. Добро. Што се работи и има плюс ако врле многу, ако не е добро теренот, има 2 километри понатака има уште едно терен. Ако е таму исто врне, исто не е добро, има уште еден. Има значи 5 терена, 6. Значи една Касторија која сега во трета лига, за жал. Ама си има услови за работа. Да. Си има услови за работа. Значи не само Касторија, тоа е една Јанина, тоа е една Кавала која како што сум бил еден Перикос, една Трикала кои имаат услови да работат, да езистираат. Значи немаат никаков проблем за да стварат играчи, само да им услови на луѓето да работат. Така. Млади играчи колку сакаш? Многу. Многу имаат многу играчи. Певе гледате по ова што играат овој гледате во Европа колку играчи играат грчки на надвор. Многу. Да. Никогаш немало толку. Еспанзија сега, затоа што таму се работи многу се работи, значи од пионери до значи не сакам сега многу да еволирам како што, да. Али сакам една работа да кажам дека... Не, ако го на според, ба шеќе прашам како там, е кинас. Нема, види, тамо трчат, види, испод 12 километри играч не може да не трчат. Не може, за тоа поминуваат по Европа. Значи, прво е трка. А како изгледа тамо еден стручен штаб? Овде знаеме како е. Имаме тренер, имаме двајца помошници, лекар клубски... Тренерот е све. И е од економ, а најмалку тренер. Овде како е нас во Македонија. Значи, за жал да не ги извојувам сега Шкендија, Вардар. Добра, и од, као... да, али у 70%, ајде 60% да кажеме, тоа е така. Тоа услови нема, немаат пари луѓето, немаат за да можат. Значи во еве на пример во една земја во европски првак што било, значи има секој има шеф на стручен штаб, има тренер за физичка спрема, има тренер уште еден да му помага на тој. Има тренер на голмани и уште еден тренер на голмани и физиотерапевт и има за енергетски напици за како треба што треба да се работи. Значи тоа е најмалку едно од 6 до 7 тренери во стручниот штаб се
во секоја екипа, поготово во Грција. Значи, ако кажувам од... Значи, кај нив е и професионална и трета лига. Значи, во втора лига, тоа обавезно и прва. Ми спомена тие енергетски напитци и така натаму. Тоа на хемија во футбол, што е... Ама тоа се добива листа на дозволени? Дозволено. Тоа е све дозволено. Има една листа која таа е, таа една листа која од Федерацијата и од Европа, тоа е дозволено. Таму пише тие се тие работи кои јас ги знам така површно затоа што си има човек за таа работа, има кој размислува за таа работа и како е. Значи он потпишува играчот кој може да го се напие, али овој све е тоа дозволено. За одговорност ако отиде надвор нешто тоа е... ако направи нешто сосем не, тоа одма крај. Он него има потпишано тоа све од него е све тоа. Кај нас просто и така нешто. Колку кошта тоа? Тоа многу пари, над 50.000 евра е тоа. Многу пари. Само за химикали? Да, тоа е многу пари, тоа. Многу пари и може и повеќе. Тоа е многу. Али користи во секој користи, како не користи, па нема без такви работи, поготово на вакви напор играат, сега играчите трчат, ова играат од 60 до 80 утакмици и повеќе. Годишно. Играат утакмици играат во годината. Тоа е огромно, тоа да го издржиш тој напор, па затоа има повреди, затоа има гледате, има. Ама затоа имаат и кондиција. Имаат, па има, све има, затоа има третман, има работат, имаат своја програма, имаат. Јам чуј објективно еден наш фудбалер колку може да истрчи на терен? Јас можам да. Во според ба со ајде во Грција или Европа, Европа. Овде кавака како што бев скоро година дена тренаров дека во Еромил во втора лига, до април месец, и добро ги спревме играчите, додека трчаа, тоа е 10-12 километри кај мене беа. И сега, а овдека, поготово во, да не кажам за втора лига, зборам за прва лига, од 3000 до 5000 трча. Тоа е малко. Одат или трча? Али тоа е малко, тоа е малко. Тоа е за мене, тоа што го гледам, тоа го кажувам. Значи, многу повеќе треба да работат, многу повеќе треба да трчат, многу треба да, значи, да се работи на тоа. Имаме ние квалитетни тренери или немаме? Имаме. Ја пак ја кажам имаме. Имаме. Толку колку што излегуваат од центарот за едукација? Види, јас сам. Сите ли се квалитетни? Види, не. Јас сам не сакам никого да маловажувам, не сакам ништо, само една работа ќе кажам. Едукативниот центар, едукативен центар е тоа е добра работа. Тоа е добра работа. Да се едуцираат тренерите. Тоа е една основа. Ама не може секој да го запишуваат. Има таму преамбула, пишува. Пишува кој треба да биде таму. Дали треба да има со средно, со осмоделени, колку такмици играло во втора лига, во прва лига. Таму има критериум. А овдека, за жал, критериумот го нема. И за тоа е отидено таму кај што е отидено. Во Македонија. Во Македонија, пак ќе кажам, има многу добри тренери. Има многу добри тренери. И ќе кажам, наискрено зборувам, има многу, али и нема тие што треба да работат. Поштено зборувам. Имаме тренери, ама не работат. Не, не работат. Па не работат затоа што поготово овие председателиве на клубовите, они сакаат послушници. Или сакаат тренери. Ама они да кажуваат. Они да кажуваат. Мислам дека има изузетци, нема сега, не можам за сите, нема сега сите да се да ги, али има, има луѓе кои се лечат едноставно. Кажуваат, овој стави го, извади го. И дечки, ве шо ќе прават? Така мисли дека треба да биде така, ама има некој кој една секунда сум, јас по мене, ама јас сум понавлял, јас ќе си одам. Значи, јас сум кажал, јас сум сгрешил, си одам. Ама така е сегде во светот. Тренерот го почитуваат. Ево у Грција, те почитуваат максимално. Ти како ќе кажеш, коуч? Арно, ако немаш резултати, па тоа е природно. Па тоа е природно. Колку ви должиме, толку. Фала ви, пријатно. Има друг. Така се работи во светот. А овдека, кај нас овдека, изгубил, не добил, е исто. Ни оставки, ни моставки. Кај го има тоа, човече? Има ли доблес, има ли начин да некој работи, што се заслужува? Примерот со Катанец е најдобар пример. Словенија играше одлично. Да. Не успеа да се пласира. Има добро човек. Одне се оставка. Фала ви, пријатно си одам. Да. Има некој друг кој ќе така па нема таква е ова тренерската работа. Нема. Така треба да се функционира. Интересно е, интересно е, ме интересираат
овие млади категории и школиве кои што се отворени, да. Тоа е и за мене на нејасна работа. Знаеш, во емисиите што ги правам во арена, секогаш кога ќе ми дојде фудбалска тема, да. Намерно повторувам одредени теми и прашања за да за да дојдам до некоја цел, да ја приближам до гледачите, а истовремено и мене да ми се разисне. Дали државата им дозволува да отворат фудбалски школи, приватни, завршена приказка? И луѓе од дали ги бивели, не ги бивели, си отварат. Да. Тие запише 100 деца, по 1000 дарка, 100 дарка месечно, пола некој за трошок, со 53 денари фино се живе. И не го интересира него? И не го интересира. Не го интересира дали ќе створи дете некој да работи, он не го интересира финансискиот дел, да ги носи на море, летно време кампуи, 200-300 додат во Шведска, да ги носи 500 евра, 600 евра, да ги стави. Значи, додатен трошок на родителите. Так. А знаете како е сега. А не може да каја на крај да... Да, не сам реални да бидеме. Значи, од друга страна, да. Значи, имаме клубови кои што се во некаков систем на надпревари. Да. За младинските школи. Да, за школите. И сега, треба ли федерација да направи нешто да ги собере сите? Прашувам, значи, не знам. Па да ја направи еден систем да надпревари, ако си приватна државна школа, Вардарова, Шкендија, на Лјупчо школата, на Перо школата, не е важно, дај да направиме систем да надпревари во кој што ти играте сите. Може да е тоа едно решение. Дај бе да упростиме работа. Втора работа. Треба ли да каже, да, ти можеш Лјупчо да имаш приватна школа, ама најди ми клуб што ти стои позади тебе. Нема такви. Ама мора да се најде некој решение, вака не може. Ба не било, не било, ама никој не ги засекува ракавите, он не мислат за интерес, само својот интерес го гледа. Чим го гледаш ти интересот, ти не гледаш за фудбал. Ајде да збориме за интерес на фудбалот на Македонија. Што ќе вака како што иде нема шанси да поминуваме. Па не, вака нема шанси. Нема шанси, да... кажете ми. Еве, јас сум од фудбалот, еве, сакам да излезат, дај Боже да излезат деца и од таму нека излезат. Ја не викам дека не знаат да работат, знаат да работат. Ама на едно метар како е? На едно метро се работи фудбал. Камо градите? Од 10-та до 17-та година, ако не му ги напуниш со кислород, градите, за да може да трча, джабе знае фудбал, джабе све. Джабе све, да не спомнам се имиња, погото овие наши фудбалери, да не се наврадат до 60-та, 50-та минута, заврши приказката. Затоа тешко поминуваат во Европа. Ма не се криви играчите. Како се работело тука? Како се работело? Медицина вклучена ли е кај нас у клубовите? Не ми се вера. Имам клубски лекар кој што со ми оспреј. Да, редко. Има. Тоа освен Шкендија, освен Вардар, тоа друго е све импровизација. Има една тема која што би сакал да ја поврзам со фудбалот, а можам и со другите спортови. Секоја година од факултетот за физичка култура излегуваат професори, стручни лица. Да, точно. Сепак е таму наука. Точно. Не е за поценување. Никако не е за поценување. Ајде не се сите со афанитет за фудбал, има некој за кошарка, за ракомет. Да. Меѓутоа имаш десетина момчиња кои што или девојчиња, нели, кои што ќе излезат со желба да работат во фудбал. Зошто не ги вклучуваат? Прашање. Треба да ги платат. Треба да ги платат. Е, тука завршува приказката. Тука завршува приказката. Па нема како. Како ќе дое ако без некои средства? Нема средства за играчиве да им се даде за да може да играат фудбал. Е, не ли Боже некој да се покаже подобро тренерот, па ќе рече тренерот ќе ги изме. Ти поготово тие од физичка спортска факултетот за физичка култура, тие се атлетски тренери. Тие се атлетски тренери за физичка спрема. Одлично. Тоа се нај па затоа што се едуцирани, нема проблем. Так. Ама треба да ги донесе некој да ги викне. А што е проблем да се вклучи еден таков од физичка факултет за физичка култура завршен студент? Значи веќе професор да се донесе да нека биде кондициски тренер, место да носиме од Африка, од Азија, што е, која е разликата? А нема ништо, ништо не е денеска све достапно. Све е достапно, све е напишано, ништо нема измислено,
Све доставно се знае како треба да се истрче, како треба да се направи, како треба на физичка подготовка да направиш, кога треба, како треба, имаш недален, имаш дволен. Па тоа го знаат, имаш. Ама тоа по тоа ништо не е страшно. Ама треба, ама тоа е све тоа кошта. Епа сега. Епа се без. Лот е скапа играчка? Епа, точно се слагам, ова е скапа работа. Ова е оваа скапа забава. Ама носи многу пари. Носи пари затоа што ако си видите еве Варда купуваме колку пари? Па многу пари. Мене за нас 10 милиони ќе земам. Ама тоа се многу пари за нас, така ли? А поготоа да отиде понатака. Со голови, со бодови, уште све носи свое. Тогаш веќе многу. Си носи све свое. Така треба да се размисли. Чим улагаш во спортот и во фудбалот, поготоа кога улагаш, тој враќа, може нема да ти врати првата, втората, трета, ама четвртата ќе ти врати. Не може да не врати. Мора да врати, затоа што ама кога систематски стручно работиш со сите сегментни на фудбалската работа. Па и ќе продадеш. Па да, има секакви работи, затоа што ама ако не излезеш надвор, ако не отидеш надвор куп ти играш да го видат детето да игра фудбал, како ќе го продадеш? Или на пример, како сега ние 100-то, 120-то место? Пример, сега сме 100-то. Јас сакам да бидеме 400, 500, дај Боже да бидеме. Ама како е наш тренер ќе отиде надвор и наш играч ќе отиде? Кое место си? Има таму ранг листа, од 400 до 600. Таму е толку цена, толку е пари, толку е све. Све е денеска бизнес. Затоа е таа. И тренерите се така рангираат? Па како? Како? Како ќе одиш надвор ако не е твојата... Државата ти е последна. Како? Како ќе отидеш? И шо правиме приказки? Шо правиме? Реалната, вистината е таа. Јас сакам сите да отидеме надвор. Негодат. Зашто? Да се покажеш, да видат дека и овдека имаме стручњаци, и имаме стручњаци. Да отидат да видат, да се покажат. Така, таму, да видиш како е, како се работи надвор. Една друга спомна, играње надвор, играње, дискачат надворни играчи и тренери и така натаму. Ајде малку за репрезентација, сакам да анализираме сега. Влегува 50 души од млада репрезентација во репрезентација. Да. Мисля, че никако никој до сега не значале нешто во своите клубови сите. Да. Барем тие 50 души се првотимци. Добро. Ако тука ги ставим и Пандев, и Несторовски, и тоа, веќе имаме репрезентација која што, извини, молим те, кој сака нека каже, може да игра добра улога во група. Може, точно. Имаме ли ни перспектива, нивни наследници, ајде овој ќе играат, може, 6-7-8 години, меѓутоа треба да чекаме пак сега да искочат. Така, исто. Пак се враќаме. Да се погоди репрезентација. Па ова е погодена работа. Значи никој не сакам да му, ова е погоден, поготоа сите овие играчи што беа у млади век што играа до 21 година. Така. Па 75% све беа од надвор децава. Значи со друга тренер, со друг тренажен процес. Има разлика. Так. И затоа направи разлика децата. Тоа е за поздравување, нели? Во секој случај да. Да. Е, ама сега. Ама тие се погодиле така. Сега треба пак време. Значи мора да се работи, пак се враќаме, значи треба да работиме, треба да ствараме. Значи сите клубови во Македонија, сите кои сакаат фудбал така треба да се работи, соодветни тренери да се ставаат да работат. Нема друга. Као репрезентација, ајде ова светско квалификација завршија. За веќе доаѓаат нови квалификации за Евроско, имаме ли добра шанса? Мислам шанса. Барем да играме некаква улога во. Па јас би сакал. Јас би сакал. Судејќи со Италија нерешено, па Израел може да го тепа. Да. Јас би сакал. Јас би сакал, ама како да ви кажам? Све е дискутабилно. Све зависи, све зависи дали овие момци што игра за репрезентација, дали се стандардни во екипите таму, дали се во континуитет на работа, во континуитет на надпревари. Тогаш ќе има прогрес, ќе има резултат, ќе има прогрес, добро ќе игра. Ако е само тренира, каков прогрес ќе има? Само за тренинг? Во кој континуитет ќе има можност да игра? Значи, тоа е битната работа. Са битната работа сите играчи што ги вика селекторот, многу битно треба да бидат стандардни играчи. Во континуитет да играат, а не да бидат спореден на некоја улога, да бидат таму. Повеќе да бидат да греат клубата неголи да играат. Еко кога спомена зошто не тоа не е наша работа, тоа е работа на селекторот, меѓутоа
Ме интересира еден Давид Бабунски, кој што беше одличен на Европското првенство за млади, игра во Јокохама, во Јапонија, стандарден е, а не е викнат за репрезентација. Особено игра на место кое што е тешко специфично, предневезни, пак е одличен. Знае да игра. Знае играч од Барселона. Јас го почитувам, знае момчето да игра фудбал. И има место во Арема за тоа сезон. Не знам сега. Тоа е. Добро, си правиме. Далеку ти би селектор би го викнал. Да, си го викнал, би го викнал сигурно. Али тоа е сигурно селектор. Право, тоа е селектор. Право, не можеме да се мешаме. Али во секој случај треба да се повика, затоа што играл во младата и па како што ги вклучил. Школа на Барселона поминал. Поминал се, значи не се помине. Треба сега игра сега, стандардна. А ние немаме ние некоја, ние не сме Германија, за да имаме три тима, да не знаеме кого да ги ставиме. Тија ни се. Ама така треба да ги измислуваме. Не, со Германија е лесно, лјуче, сите, знаеш како ви кажа. Сите играат, Германија победа. Ама не знаеш кого да ставиш. Три тима има. Три тима има. Тоа не виде на работа. Ама затоа ви кажувам, се работи. Се работи. Ама, кај нас сите треба да ги почитуваат играчите, да ги негуваме, тие што ги имаме. Како да дојдеме до подобар фудбал? Треба работа. Меѓутоа, како да им кажеме, угловот е, те слушам цело време, треба работа, треба работа. Кој треба да работи? Ма кажам. Значи, кој треба да работи? Значи, не, тренерите се една работа. Ако не го бива Лјучо, ќе го ставиме перо, не е проблем. Е, сме го решили проблемот, така? Да. Меѓутоа, треба посебно газните на клубовите. Да. Треба да се смени системот. Што сакаат во стари газдиви да направат? Зошто земаат клубови, а не сакаат да вложат? Па не вложуваат во млади категории, они мислат дека само првата екипа, ама првата екипа треба да освежуваш. Не само да купуваш играчи, кај нас купуваат играчи, на пример, кај нас купуваат, треба еден према пет. А кај нас е пет према еден. Остранство еден, а нашиот е пет. Значи, се обратно правиме. Значи, треба работа, треба време и треба овој процес е долг процес, најмалку 5-6 години за да излезе еден играч. Во еден погон младински ако извадиш 2 или 3 играча, тоа е богатство, ама многу треба да се улага во децата да играат во странство, да ги носиш да направиш турнири, да играат меѓународни надпревари, не да играат овде како поселава. Разбирате, еден надпревар во меѓународна надпревар, исто кога игра еден надпревар дека. Значи 15 надпревари. Еден надпревар, надвор да гориш, еден ко 15 овдека кај нас. Мојата генерација. Ја се враќам назад. Значи, мојата генерација на Варда, ние бевме прваци на Југославија. Значи, ние во годината идевме 4 пати во странство. Во Франција, во Германија. Пак во Франција. Во Германија, во Шпанија. Што да ви кажам? И кој ќе дојдевме да играме овдека во Југославија, оде, едноставно, дресот на Вардар, на Партизан, на Звезда, на Хајдук, 3-0 за нас. И како што бил, ја кажам вистината. Значи, многу е битно, децата треба да излагаат надвор, за да играат меѓународни надпревари, да се работи, да бидат во континуитет, да работат, стручно да работат. Тоа е еднината. Во нас не е проблем, ги имаме ние Србија, кај што не е светско првенство, е кај ние. Пејте. Појди у Врању, кај Говец, кај сакаш, што е проблем? Ама, проблем автобус. Е Софија. Автобус. Автобус проблем да платиш до ти до децата. Проблем. Проблем е тоа? И тоа е проблем. И тоа е проблем. За една вечера ќе ги дадеме 400-500 000 евра. Да. И тоа 400 евра не може да дадеме за еден автобус. Да. Е, тоа е проблем. Што се ма други работи се дават, али, пак кажам, значи, младите, во младите категории најповеќе треба да се улага. Најповеќе. Тука треба акцентот да се даде заедината за фудбал. Каква е перспективата на македонскиот фудбал? Кажеме сега, кажавме многу работи. Дека се работи, дека газдиве не вложуваат, дека тренерите не работат. Во овој момент. Дека имаме таленти, имаме све, меѓутоа немаме ништо на крај. Немаме. Крајниот производ ни е нула. Така е. Имаме ли перспектива ние никаква? Вака ако наставиме, тешко. Ако наставиме вака, тешко. Ги гледам, ја ги гледам, еве, баш овие 2-3 години тука сум. Ги гледам работи, поготово млади категории, тоа е
Катастрофа. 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 Дали јас кога разговарам со тренери по клубови што се да. Во мои категории, сите па сега поготово на Facebook не ме жглава да кренеш, пошто сите да. Ги има, сите постираат нешто. И станавме првоци генерација 2010-та. Тие 2010-та имаат 7 години, што ако си бил? Види. Станавме првоци генерација па, тоа е проблема. За 11 години. Што е битно? Филипе, што треба играч. Тоа е проблема. Па тоа е проблема. Како тоа е сатисфакција за децата. Па гледај да направите играч, бе, човек. Што е битно кое место? Да, да, да се направиме игра за да игра фудбал. Тоа е сатисфакција на детето. Така. Да се радува. Направи. Работи соодветно. Они мислат ако освоили со пионери, кадети или младенци, прва, ти си тренер или нешто, не знам што. Тренер си колку играчи ќе подпиша за прва екипа. Колку може да играат за прва екипа. Кои утре ќе бидат репстивци, кои ќе одат утре да направиш капитал, да земе клубот пари. Сегде во светот така се работи. Кажи ми, како е по светот, овие си беше долги години во Грција, ако еден играч подпише за пример од Јанина, од Касторија, како што беше ти подпише за Бајер. Пример. Да. Ти подпише за 5 милиони евра. Да. Се наградуваат нешто тренерите доле од да, ги наградуваат. Да, не знам колку под 50, под 20%, под 30%, сите ги наградуваат. Има награда. Има таму категории и ги наградуваат. Сите кои кои учествуваат во неговото создавање. Да, да. Значи, земаат сите. Па како? Значи, има... Па кренеш нека не подпишеш. Како ќе бидеш? Ние сме на 100-то место. Како ќе отиде на како ќе одеш? Така. Друга една работа. Пред малку разговаравме за условите кои што ги има Касторија, кои што ги има Јанина, кои што ги имат и така. Ајде, ќе ги тргнеме сега Вардар и Шкендија, може би. Да. За Варта знам. Дали има. За Варта знам. Тоа е на високо ниво. Да, одлично е. Тоа е високо ниво. Е фино, направено. Пандефен е прави академијата. Да. Во Струмец има прилика да видам. Одлично ќе биде и тоа, убаво ќе биде. Да. За Шкендија не знам, не сакам да грешам душа дали има или нема такво нешто. Меѓутоа, ме интересира следно. Ајде условите што ги немаат за работа повеќето клубови во Македонија, како тренинг центри, тоа е више позната приказна. Меѓутоа, имаме лиценцна комисија во Фудбалска федерација на Македонија, која што дава дозвола да си игра прва лига на Ливада. Буквално. Победа игра во... Могила. Могила. Тоа е трагедија. Јас сум играл за Победа Прилеп. Знаеш ли што е Победа Прилеп? Бренд. Тоа е македонскиот бренд. Бренд. Јас кога играв за Победа Прилеп, имаше по 20-25 000 гледачи. Тоа беа два града во Југославија најпосетени. Тоа беше Хајдук, Сплит и Победа Прилеп. Победа да дозволи да игра во село на Тартан, на Пластика, кој има стадион од 25 000 гледачи, кој имал во моја време кој сум бил, кој имал свој центар на Металец, одма 2-3 километри од Прилеп, кој сме работеле свој терен, Тепсија. Имало услови, за тоа имало и успех, имало не само у Прилеп, имало во Струмици, имало во Тетово, имало во Штип, сегде имало. За тоа имало фудбал. Али сега, Победа Прилеп, тоа е трагедија. Трагедија со клубот. Како добива дозвола да игра? Ја не можам да верувам. Ама не, кој тоа, дава дозвола? Тоа се знае како се како кај нас каква е приказката. Се знае. Мислам ја исто да кажувам се треба. Се знае кај нас како е. Жално, жално. Брендот на македонскиот фудбал. Пелистер исто. Пелистер исто. Пелистер пред јас знам кога го направи, ако игра фудбал, јас зборувам за мене. Кој играв? Значи додека игра фудбал, стадион имаше плочки све. Престанав да играм фудбал, уште 20 години, 24 години сум тренер, истите плочки, истите шајки. И како те сакате? Сакате да улагате, сакате да иде напред нешто?
сега го струшија. Дај Боже да го направат како што треба. Сега кога наводно федерација ќе прави монтажни тренинг. Нека го направат. Нека направи. Тоа е работа на меѓу другото на федерација. Да, да. Нека прави. Да. Ако неќе локалната самоуправа, ако неќе државата, ти полека полека. Да, да. Моето мислење, значи, како спортски новинар. Да. Такве. Еве се фино што се направи во Струмица, две трибини плюс. Супер. Ово игралиште овде кај меѓутоа, ова игралиште е тренинг центар, не може да биде игралиште стадион кај Штирал млада репрезентација. Нема шанси. Не може, значи. Зашто се затвараат? Зашто се затвараат? Ова јавна работа. Па нема врска фудбалот. Па сите играат фудбал, еве, изгубивме сега, не игра. Да, да. Сите работа што мислите ви, сите работа, сите сака да напредуваат. Така. Како што треба, како што личи, да им важност на тие деца. Да им важност, да им, за да можат се да играат. Голема е разликата да играш на игралиште како фома и на... Кој не игра футбол? Кој не игра? Кој е тоа мотивација? Да играм, ти играм во... на тренинг, кам? И ти играм во... На стадион. На стадион. Кој е тоа? Која е таа та разлика? Знаете која е голема разлика? Или ја не ги разбирам. Јас кој игравме под 15, 20, 25 гледи гледачи. Сега ја не знам кој мотив има деца, а не 50 души имаат на стадион. Како може да играат футбол? Зашто не иде публика на стадион? Не иде, затоа што нема има многу, сега многу телевизија гледаат луѓето, гледаат модерен футбол како се игра. Луѓето трчаат, играат. Понати се и дома ќе гледа англиско поместо, нема репрезентација. Ша реков јас, се враќам пак назад. 3000 до 5000 метри. Само толку. А кај е пас, кај е долга, кај е шут, кај е да одбранеш. Ја на секој натпревар, ако игравме ние, ја имав 10 до 15 интервенции. Од една страна во друга страна. Тоа е лудница. Тоа фудбал си играше. Во југословенски ранки, и во македонска, и во втора лига, и во прва лига. Тоа знаеш што било? Па затоа е затоа интересен фудбал. Ти одиш ти кај нас, овде спиеш. Не ти интересува дали ќе шутна те еднаш два пати. И супер направија. Вистината е таа. Има пет шанси, че четири шута открои само еден во рамките на голот. Ја имам 10 до 15 интервенции. Јас, кога игра фудбал. Ама игравме фудбал. И затоа имаше публика, затоа доаѓаше фудбал. Си играше, доаѓа публика да не гледа. УЕФА бара начини и помалите репрезентации, односно овие што се потапа репрезентации, да кажем, за жал, да, кој што сме и ние, да ги да им даде шанса да се пласираат на Европско првенство. Еве сега пред некој месец формираше Лига на нации, во кој што тоа ќе иде паралелно со преборување за Европско првенство за квалификации, во кој што меѓу место пријателските утакмици ќе се играат квалификациски. Ќе бидат тие. Тоа значи дека ние, како носители во таа последна група, ќе треба да одиграме 6 надпревари со Лихтенштајн, со Гибралтар, со Луксембург и така натаму. И ако поминеме тоа, може да ќе играме со Беларусија, со Украина. Кипар, Украина. Да. Не, Украина над нас. Нас е, да. Значи, во една последна група де. Да. Првакот по после тие води на Европско првенство. Значи, ние треба три први места да освоим. Так излега. Па, мислам, две. Две, пардон, две. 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 Две први места треба да... И да... И одиме... Ово е потешко. Па е потешко, мене тоа противниците не се па послаби. А ако можеме да се носиме, тие немаше на Шпанија, една Италија и така натаму. Ма може, може, може. Значи, имаме ли шанса тука да поминеме? Ако е потешко, сите ви кажа дека е потешко. Да. Меѓутоа... Ако ако сватиме сериозна работа, ако почнеме да мислиме фудбалски, значи фудбалот што бара, ако почнеме да на право место прави фудбалери да ставаат не... Да не кажам сега. Дилетанти, кажеш и слободно. Да не кажам. Да ставаат, која сакаат ова држава да играат, не само својот личен интерес. Ако не го ставиш, не ме ставил, зашо не ме го ставил, и приказки кажува по интернет и тамо на... Не сакам никој да омаловажам. Али една работа, така, мислел така тренерот, готово. Значи, ако мислат да играат,
треба да сватат. Репрезентацијата е едно свето, света работа која треба сите да играме за грбот на државата. Втора работа. Преку репрезентацијата може да се продадат сите деца, сите фудбалери, ако направат резултат. Како што направија млада репрезентација, отидо 3-4 деца отидо на двор, така, нели? Не ли е тоа опасно од нефудбалски игри па на селекторите и на тренерите? Сега, јас не сакам да кажам и да тврдам дека има такво нешто, не би сакал, иако мине гости од дека, како што тврдат дека некои селектори наши взимали и по 20-30 000 евра за да викнат човек од репрезентација. Меѓутоа, постои ли опасност тоа? Ти сега речи дека може преку репрезентација да се продадат играчи. Да, додат надбор за интерес. Па да, ама тоа значи дека ако има некој добар менеджер, дека може да му понуди 10 на 15 000 евра на селекторот, за да љупчо искочи надбор. Да не влегуваме само таа тема, јас не сакам да влегувам. Да, меѓутоа, е опасна тема. Опасна тема е, таа не сакам, јас зборувам фудбалски. Значи, јас зборувам фудбалски за интерес на фудбал. Значи, поготово од кај нас овдека, значи, ќе има и репрезентацијата што ќе иде надвор, ќе има клубот исто што тука ќе отиде, ќе земе новчани, ова е накнада финансиска и така натаму. Е, се тука ова е една добра работа за тоа што може да се дуплираат утакмичите на репрезентацијата место 10 колку 5-6 утакмици во текот на годината, ќе играат 10. Да. Тоа е добра работа. Па ќе има доста напревари, ќе има, да. Ќе има. Добро е ова што се игра во Струмица последни утакмици? Да, добро е. Нека се игра. Нека се игра сегде да се игра. Јас сакам низ цела Македонија да се игра, да има терен, ама немаме соодветно овој терен како што треба. Разбирате? Добро, што има? Што имаме љубче? Еден имаме само еден македонски, ама еден е градски стадион, тоа е и Струмица. И Струмица. Друг за жал немаме. Чекаме да се направи. Во Тетово чекаме да се направи, во Прилеп чекаме да се направи, во Битола. Од една страна УЕФА забранува политиката да се меша во фудбал и ФИФА. Иако се тие какви да се по политички организации може да не се средно одни. А од друга страна ја тера државата да вложува во спортот, во фудбалот, во изградба на терени. Како ова се да го разбираме? Жал, мама, истинето. Поготово кај нас е све популизирано, политички, ша да ви кажам. Мислам дека по... Се по ключ. И врапчињата знаат како е дојден. Председателот и натака, и натака. Еве, кажите ми сега, еве, јас зборувам тренери, бе. Поготово во пионери, кадети, младенци. Како се поставим? Ја да ви кажам, не ги познавам. Вие ги познавате? А не. Јас не ги познам. Јас само знам дека играле фудбал. Ама кај биле тренери? За да доеш во репрезентација, треба да си направил нешто. Значи нешто. Тоа нешто значи да направиш играчи. Не, поготово млади играчи. Пак се враќам на таа назад. Значи да си направил, да си работел како што треба стручно, за да дојдеш, да станат репрезентативци за пионери, за кадети, за младинци. Прва работа, селектор до 19 години. Или помошник. Не можам да верувам. Што да ви кажам? Понатака? Па да, во секој случај, сега, кога ова го спомена, ми се врати да беше пред низа свари Меѓоко Хаджиевски одека. Гостин? Да. И правевме му обед за во хата како е, што е. Нели не е веќе таму? Да. Меѓутоа се ми текнува дека за помошници ги има Коки Аврамовски и Гораз Михајлов. Да. Значи, едно време и ти беше со мене. Да. Значи, сепак се тоа Аврамовски и Михајлов се имиња во фудбалов Димански и така натаму. Точно. Еден Борче Христов кој што бил. Е, сега си завршил фудбалска кариера и дојде да ми бидеш помошник за репрезентација. Мислам, многу не си бил многу јасно. Ја го кажувам, јас пак го кажувам, наш вулгарно го кажувам. Не си бил во мало тренер. Во мало, во мало ти во селекција на државно. Врв. На врв.
таму треба врв на фудбал што си. Да, таму треба да дојдеш со резултат за да дојдеш. Так. Али да се надеваме дека ќе дојде подобро време, ќе дојдат да размислуваат фудбалски луѓето дека фудбалот го бара тоа што ако не идеш по фудбал стално, ја го кажувам тоа, понављаме и ќе понављаме се додека така размислуваме. Па ќе понављаме очигледно како што тренавме. Да се надеваме само дека оваа генерација нешто ќе изтржи. Јас би сакал да биде на направат голем успех за да имаме да гледаме фудбал, да бидеме интересни, за да сакаат повеќе фудбал да играат и да се улага повеќе во фудбалот во Македонија. Нека биде тој завршно, еден час помина, толку е емисијата за жалење, че можеме да се изборуваме. Да, многу и благодарам за фудбал. Лјупче, нека биде една порака. Значи, работа и само работа, повеќе вложувања, вистински луѓе на вистински места. Точно. И малку оние во федерацијата, во главата на фудбалот зборам, да. Треба да преземат мерки за раздвижување на нештото во македонскиот фудбал. За тоа се они таму. За тоа се таму, нели, да смислуваат начини како да биде интересно, како да се биде. Да. До подобар фудбал, до подобри играчи и така натаму. Меѓутоа, за жал, ќе биде подобро. Значи, да се надеваме. Така, а да се надеваме. Дека ќе биде подобро. Ти благодарам што беше ми. Јас исто ви благодарам на поканата и поздрав до гледачите на Сонце. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Се гледаме по следен ден.